резултатите од нивното владење се насекаде, во сите пори на општеството, но само како лоши сведоштва за еден период кој не треба никогаш да се повтори, никогаш. Резултатите на ова владење Велес да биде прв, се дека придонесува дека Велес е прв во Република Македонија по бројот на иселени млади луѓе во странство, наместо перспективата да ја гледаат овде, а ја има. Дали постои поголем пораз од тоа, ќе ве прашам? Меѓутоа, вистината не може бесконечно да биде сокриена. Народот, луѓето, дознаа се. Сега имаме јасна слика и представа за тоа какви луѓе, не луѓе, креираат нашата судбина, какви монструми се поигрувале со нашите животи. Веќе не можеме како народ да си дозволиме да бидеме на погрешна страна и да живееме со минимум човечки стандард. Не можеме повеќе да бидеме ни неодлучни заради ситни разлики помеѓу нас. Мораме сите заедно да сфатиме дека имаме заеднички проблем кој не донесе на самиот раб на екзистенцијата. Тој проблем, почитувани сограѓани, има име. Неговото озлогласено име е ВМРО ДПМНЕ со фамилијата. Денеска во Велес можевте да чуете дека власта мисли со еден телефонски разговор дека може да одлучи кој ќе биде притворен, а кој ќе биде слободен. Денеска во Велес чувте дека судските одлуки не ги пишуваат судии, туку се пишуваат во време на меѓупартиски пазарења. Денеска видовте дека македонските граѓани мораат да преминуваат граница со контрола, а нечии синови со дрога во џебот можат и без контрола да поминат. Денес во Велес покажавме одново и одново дека оваа власт владее со безброј лажни лица. Сме биле на многу вакви митинзи. Сме чуле и плескања, сме чуле и критики. Меѓутоа, на секој митинг, на секоја средба, веќе ја слушам истата реченица. Груевски, криминалец. Почитувани велешани, вистинските пораки нема да дојдат од надвор. Вистинските пораки ќе ги испорача Македонија. Денеска поминавме од овде и прочитав на Велес ни треба борец. Не само на Велес, на Македонија и треба борец. Македонија доби борец. Македонија ќе добие 2 милиони борци кои ќе застанат за битката за слобода, за вистината за Македонија, за опозицијата и за Зоран Заев. И затоа продолжуваме понатаму, посилни од било кога. Македонио, како се испишува нова страница. Се испишува страница за повторна борба за слобода и демократија во нашата земја. Како што рече Кочо Рацин, силно светнал ден. Е, тоа е нашата мисија, почитувани граѓани. Искрено, чесно, гордо, достоинствено, храбро и решително, заедно со нашиот народ, да ја дочекаме светлината на тој силно светнат ден во нашата Македонија. Ова повеќе не е обична битка, јасно име на сите како бел ден. Не е битка партиска помеѓу СДСМ и ВМРО. Не е битка ниту на опозицијата против власта. Ова е битка на целиот слободарски народ против врхушката на власта. Ова е народна борба во 21. век со докази, аргументи, со збор, со кренато чело. Горда битка за Македонија! Ова, почитувани сограѓани, е битка на човекот за човека.
bitka za čovjekovite osnovne slobode i prava koje što se izgubili u našeta Makedonija. Dočekav me vo 21. vek, втора декада. Цела Европа и целиот свет да покажува со прстко нашата Македонија дека е диктатура и владе автократски режим. До кое дередже дозволивме да ни дојде државата? Ајде заедно сдружено, сплотено, рамо до рамо, без разлика на етничка, религијска и партиска определба, да застанеме еден до еден, да си ја вратиме слободата и демократијата, да си ја вратиме земјата во рацете на нашиот народ. Заедно сите да има што да кажеме и на деца и на внуци, дека сме биле овде, како секоја земја, својот народ исправен, борејки се за својата татковина. Знам дека ќе успееме, знаат и тие од врхушката на власта. Ајде да ги повикаме да престанат да ја мачат Македонија, да ги поднесат оставките и заедно целиот народ да трасираме новата иднина на нашата земја. Да живе Велес, да живеат Велешани, да живеат граѓаните на Република Македонија, да ни е вечна татковината Република Македонија. Thank you.